Во инфективната клиника се полнат амбулантите со пациенти со компликации на белите дробови поради вирусни инфекции. Најчести пациенти се хронично болните и постарите луѓе, објаснува директорот на инфективната клиника доктор Фадил Цана. Во моментот нема потврда на болен од сезонски грип, а има еден пациент со потврден ковид. Сѐ уште немаме тешки случаи, но е во раст бројот на прегледите со вирусни, сезонскиот, да кажам, настинки. Сѐ уште немаме потврдено грип, но и тоа се очекува. Претежно се работи за повозрасна популација, особено пациенти кои се со хронични заболувања, било тоа да се кардиоваскуларни, пулмонални, диабетес и лица кои се имуносупресирани. Инфектолозите очекуваат дека и оваа година инфлуенцата на грип ќе биде тешка пред сѐ за хронично болните и постарите луѓе, но често компликации прави и кај луѓе кои немаат никакви заболувања. Како единствена заштита е вакцинацијата против сезонскиот грип. Знае да трае и да се комплицира, дури и да има и лош исход. И заради тоа подобро е да се превенира, отколку да дојде до лекување. Нели, тоа и економски е поисплатливо да човек подобро да превенира, отколку да се лекува после. Повеќе од 22.000 луѓе се вакцинирале против сезонски грип, информираат од Министерството за здравство. За сега се пријавиле 70.000 граѓани. Со бесплатна вакцинација се опфатени луѓе над 65 години, луѓе со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и луѓе сместени во установи за социјална заштита на стари луѓе и вработените во нив. Пријавувањето се врши преку вакцинација МК. За останатите граѓани кои сакаат да се вакцинираат, вакцината чини 700 денари.